Одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. 100-тиот штрумф. Не, не, ова не сум јас. У, убавино штрумфска. Жити штрумфот, што да правам сега? Моето специјално огледало. О, старото добро огледало. До каде застанав? А, да. О, не! Две скршени огледала во еден ден? Може волку несреќи штрумф да го снајдат. Нешто страшно ќе се случи многу скоро. Можам да почувствувам во ветерот. Скапано диво јаболко! О, тоа е многу лош знак! Веле штрумф, веле штрумф! Ми се случија две тешки несреќи. Ми се скршија двете огледала без причина и... Тоа е тоа! Несреќа! У, уште несреќа, веле штрумф. Ова е само почеток. Морам да одам во мојата лабораторија. Но, веле штрумф, што ќе биде со моите огледала? Несреќа, несреќа. Но, по ѓаволите штрумфски! Ау! Ау! Ама несреќа! Каде ли ми е свеќата? А, еве ја! Значи, несреќа. Сигурно е тука некаде. Ха! Жеми штрумфот, токму кога ја споменав. Ауч! Во 645-та штрумфска година, необично затемнување на месечината ќе донесе лоши ветрови, голема беда и несреќа што ќе трае 100 години. До затемнувањето има уште два дена, а несреќите веќе почнаа. За да се спречи овој прилив на зло, треба да се изведе танцот на 100-те штрумфови. 100 штрумфови! Ни требаат 100 штрумфови! Имаме ли 100 штрумфови? А, ќе морам да проверам. Ла-да-ди-да-да. Внимавај, веле штрумф, тоа носи несреќа. Штрумф Сличко, еден. Ода на Калта. Калта е создадена од земја и вода. Штрумфот знае како последната мода. Затоа ако... Ау! Повторно несреќа. Да видиме, со Поетко се два. Штромфлицко, значи четири. И секако Штромфвицко. Барем ова огледало не може да се скрши. Еј, ова ми даде штрумфтастична идеја. Ќе направам специјално огледало. Нешто не е во ред. Ау, од несреќа во несреќа. А, со Штромф Лутко се шест. Не треба да правиш вака, Лутко, може да те направи штрумфоса, да знаеш како вели веле штрумф, така? И се оттекнувало се седум. Аха, еве го мајсторче. И Муртенко, и Трапчо. Сега да му удрам уште едно чеканче и штрумфалката за штрумфинки е готова. Мразам штрумфалка за штрумфинки. Извини, мајсторче, ми треба чекан. О, леле, ова е баш несреќа. Јас мразам несреќа. Да ти се штромфнам! Од оваа несреќа заборавив дали беа 86 или 68. Вака никогаш нема да го изведеме танцот на 100-те штромфови. Ќе го направам моето ново огледало од нескршливо сребро. Уф, колку сум возбуден. Оу, колку ужасен, грозен звук! Не можам да јадам од оваа врева. Зарем мора да штрумфуваш цела ноќ? Ау! Сега завршив со ковањето. Беше крајно време. О, конечно. Сега ќе можам да си поспијам. А, време е за штрумфична ноќна ужинка. О! О, ова е полошо дури од ужасното ковање. Морам да си го светнам огледалото, зарем не? Да, но наутро! Инаку тешко тебе. А, каква ноќ! Едвај штрумфнав око. И јас исто. А, колку убаво утро, синоќа си штрумфував како бебе. Ги избројав сите штромфови, вклучувајќи го и Спанко, Алчко и себе си. Така добиваме... О, не! Не можеме да го изведеме танцот затоа што сме 99. Здраво, другари! Мицко, доста ни е од твојата штрумфанција. Земи си го огледалото и штрумфувај на друго место. Но... Тука нема никому да штрумфечам. Конечно завршив. О, пак несреќа. О, моето огледало. О, сега барем огледалово стана лесно. Лесно стана огледалово барем сега. Еј, је? Ау! Уа! Еј, ти си вистински! Вистински си ти, еј! Помош, следен сум од самиот себе! Себе самиот од сум следен, помош! Паднав на штрумфот. Јас ја удрив главата, го смачкав прстот, го удрив лактот, ми падна камен на коленото, падна моето устата. Мене ми падна тортата. Јас мразам несреќа. Ми се скршија очилата. Не можам да спијам. Ти не можеш да спиеш? Тишина! Оваа несреќа е само почетокот, ако не најдеме 100-ти штромф за утрешниот танц. Како ќе го направиме тоа? Веле штрумф, штрумф веле, штрумф веле. Мицко, што се случува? Бев во шумата, го правев огледалото и тој излезе, и излезе тој и огледалото го правев, шумата во бев. Тишина! Лицко, твојот одраз изгледа оживеал. Затоа зборува наопаку. Ау, уа! Ова е среќа! Конечно го имаме 100-тиот штрумф. Сега можеме да го изведеме танцот на 100-те штромфови. Повикајте ги другите, мора веднаш да почнеме со пробите, времето лета. Еден, два, лева, десна, еден, два, еден, два, заедно. Штрумфнете лево. И сега назад. Штрумфнете десно. Застанете. 100-тиот штрумф прави сѐ наопаку. Оф, леле, најдовме 100-ти штрумф и тој има две леви нозе? Тоа е единствениот 100-ти штрумф што го имаме. Мораме да се снајдеме. За сѐ си виновен ти, штрумф Лицко. Мора сѐ да заштрумфнеш. Не е така. Така е не. Ајде, штрумф двојник, двојник штрумф, ајде. Ајде, влези, влези, ајде. Ауч, чуа! Сега е доста. Надвор, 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 надвор. Доста е сега, е. И остани тука. Конечно ќе можам да си штрумфувам на мира. Зарем пак! Внатре ме пушти, внатре ме пушти! Губи се! Единствената шанса да спречиме 100 години несреќа е да го научиме 100-тиот штрумф да не танцува наопаку. Каде е, Лицко? Не знам. Велештрумф си замина. Што? Повторно несреќа, Велештрумф. Ќе стане уште полошо. Пребарајте го селото, пребарајте ја шумата, мора да го најдеме 100-тиот штрумф. Е, погледни, текнувало, птиците и животните бегаат. Исплашени се, несреќата доаѓа. Побрзај, Трапчо. Жити ѕвезди, штрумфоиди, што се случи? Ене го Велештрумф, го најдовме. О, не, видете ми го новото огледало, ова е од лошо полошо. Леле, извини, Лицко, воопшто не го сакав тоа. Еј, можеш да зборуваш. Нормален е, може да зборува, тоа значи дека ќе може и да танцува. Брзо, да се вратиме во селото. Сега веќе ќе нема несреќи. Така, Велештрумф? Така е, Штрумфета. Штрумфета е така. О, не, не е можно, уште еден двојник. Да, можно е. Мислев, жомно е, ауч. Велештрумф нема смисла за хумор. Добро, нека започне танцот на 100-те штрумфови. Еден, два, лево, десно, еден, два, еден, два, сите заедно штрумфнете лево.